Голем интерес за учество на десетата манифестација Велешка питијада. Градоначалникот денеска потврди дека досега се пријавиле 25 ресторани и винарии. Вели дека годинава ќе има подобра организација, сите гости и учесници ќе имаат поглед кон бината, а ќе се зачува и зеленилото над делото до улицата Благој Ѓорев пред гимназија, каде повторпат ќе се одржи фестивалот на питата и виното. Бројот на посетители во секој случај очекуваме да биде поголем отколку изминативе години, со оглед на атрактивноста на дел и од забавниот програм и од бројот на заинтересирани учесници што ќе понудат своите производи на таа манифестација. Така да не можеме да дефинираме која бројка било, во секој случај би било добро да се помине она бројка што беше минатата година, и јас верувам во капацитетите на нашите производители дека токму тоа ќе се случи. Да се зачува традицијата и да се промовира питата пастрамалија како бренд на градот. Тоа е целта на манифестацијата. Градоначалникот вели дека имал состаноци со представници на сите учесници и направен обид. Секоја пита да има одредени стандарди по кои ќе се продава. Значи, тоа е симбиоза од и заработка и презентација. Разговаравме за квалитетот. Јас очекувам оваа година да биде квалитетот на задоволително ниво. Уште еднаш ние ќе имаме уште еден разговор со сите оние учесници два дена пред манифестацијата, да ги потврдиме сите работи што сме ги направиле до сега, што е тоа што треба останатите два дена да направиме. Миле Кузмановски во петок навечер и Црвена јабука во сабота ќе бидат задолжени за добрата атмосфера. Во трите денови, колку што ќе се одржува манифестацијата, ќе настапат и многу велешки групи, бендови, солисти, културно-уметнички друштва, ансамбли, чалгијата и диджеи. Угостителските објекти ќе работат со продолжено работно време. Тоа ќе биде петок и сабота вечер. Ние сакаме Велес да живе заедно тие два дена, да сите бидат покретни, да дојдат да учествуваат на манифестацијата со свое присуство во делот на забавниот живот, во делот на секој према своите желби и потреби. Терминот на питијадата годинава е поместен порано. Од 1 до 3 ноември ќе се одржи манифестацијата. Тоа се прави поради временските услови. Организаторите се надеваат на потопло време, со што ќе привлечат и повеќе гости. Општината ќе ги отстранува нелегално поставените објекти во градот, склучила договор со служба за отстранување на диви објекти од Скопје и деновиве ќе се тргаат од местата. Ќе биде отстранет и спорниот киоск спрема основното Блаже Конески, за кој станарите од соседната зграда неколку пати реагираа и упатува апел до надлежните служби тој да се истави од таму. Овој пат општината има намера да ги отстрани сите диво поставени објекти во градот. Да заедно со едно идење екипите да може да се заврши таа работа, тоа ќе го направиме истовремено за тезгата доле, веќе имаме дадено опомена согласно законските определби и ќе постапиме согласно законите таму. Гаражите с протишумското стопанство Бабуна веќе се отстранети. Таму општината по барање на жителите ќе гради мало паркче. Ќе се отстрануваат и гаражите на плочата и објект на плац во собственост на општината кај населбата тунел, место каде што се планира да се изгради мала индустријска зона. Диво поставени објекти низ градските улици има од многу одамна. Дел од граѓаните се жалеа на нив дека им сметаат и им го попречуваат движењето на тротоарите и јавните површини. Собственик на еден приватен објект пак го затвори, бидејќи со години се жалеше дека времените објекти пред него негативно се одразуваат на неговиот бизнис. Се осветлуваат главните сообраќани крстосници на македонските патишта. 57 канделабри светнаа синоќа на клучката кај Градско. Овој дел од патот ќе го осветлуваат вкупно 86 светилки со моќност од 100 до 400 вати. Во исто време проработи осветлувањето и на дел од патот кон Штип, кој минува низ населените места Лозово и Сарамзалино. За реализацијата на овие проекти, Агенцијата за државни патишта инвестираше повеќе од 200.000 евра. Веќе се пушта во функција клучката стоби, осветлувањето на клучката стоби, се со една цел што да се зголеми безбедноста на сообраќајот на коридор 10 и секако на нашите патишта. За прв пат се користат такви светилки кои што јачината на светлоста некдека после полноќ, после 12 часот се намалува на 50%, а при тоа визуелниот дел да не се примети, тоест да нема некои си непријатности при возење.
Во следниот период ќе се осветли и превојот стражано и магистралниот пат кој води конски центарот Маврово. Инаку моментално се работи на поставување мрежа за осветлување на клучката Петровецка аеродромот. До крајот на годинава ќе се осветли и потегот од Гевгелија до граничниот премин Богородица. Знаење, труд и честност, основи за подобра иднина. Ова е темата на петата ораторска вечер, која денеска ќе се одржи во салата Бели Мугри во Велес. Организатор и овој пат е Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, Обштински комитет Велес, а повод е празникот 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба. Пред присутните, своје представување ќе имаат 9 оратори. Според условите за учество, не треба да бидат постари од 28 години. За говорење имаат најмногу по 5 минути. На ораторската вечер со свој говори ќе се представат 9 оратори. Радува фактот што овој пат се пријавени кандидати од други градови на Македонија, конкретно од Скопје и Кавадарци. Петчлена жири комисија составена од професори, книжевници и победници на предходни вакви манифестации ќе ги оценуваат ораторите. Ораторската вечер Петра Попарсов премина во традиција. Од година во година интересот за учество е се поголем, а квалитетот е на завидно ниво. Ги покануваме граѓаните на Општина Велес да бидат дел од петата ораторска вечер, поддржувајќи ги овие млади и храбри оратори. Сите учесници на петата ораторска вечер ќе добијат дипломи, а за најдобрите тројца има обезбедено уметнички слики. Во заостанат надпревар од 10-тото коло на втората фудбалска лига, Маджари Солидарност на домашен терен ја победи екипата на Борец со 2:1. Допадлив борбен и доста интересен надпревар се одигра на стадионот Борис Трајковски. Велешките фудбалери добро се представија на гостувањето и според извештајот од посредбата заслужија да освојат барем еден бот. Екипата на Маджари Солидарност во водство дојде пред крајот на полувремето. Во 45-та минута Трифунов го отвори резултатот. Во вториот дел, играчите на Борец создадоа неколку добри можности за гол, а искористија само една. Во 64-та минута Митревски стрелаше прецизно за изравнување на 1:1. До трите бода домашните стигнаа со гол од слободен удар во 78-та минута, кој го изведе Лазаревски. По 10 одиграни кола, Борец е 11-ти на табелата со 4 победи и 6 порази и се наоѓа во опасната зона помеѓу екипите кои што ќе ја напуштат лигата. Во наредното коло, во недела на фудбалското игралиште во градскиот парк, Велешани ја пречекуваат екипата на Силекс, еден од најголемите фаворити за пласман во првата лига, екипа која во моментов е на делба на првото место.